Градежна експанзија во Општина Чешиново Облешево со реализација на неколку проекти. Во село Облешево во тек е изградба на Колско-Пешачка улица, која ќе им го олесни пристапот на жителите кон другите улици и околината на Облешево. Проектот е подржан од Бирото за регионален развој, Министерство за локална самоуправа. Вкупниот износ на проектот изнесува 1.151.250 денари, од кои 804.642 денари се обезбедени од Бирото за регионален развој, а 346.608 денари од буџетот на Општина Облешево Чешиново. Изведувач на работите е фирмата Имако Дуел Гостивар, а за вршење надзор над изведбено-градежните работи е случен договор со Венци проект Дуел Кочани. Исто така во тек изградбата на мостот на река Злетовица кај село Жиганци. Објектот ќе биде долг 31 метар, широк 5 метри, а ќе има носивост над 15 тони. Вредноста на проектот изнесува 9.558.000 денари, од кои 8.100.000 денари се обезбедени од Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделството и руралниот развој, а останатите 1.458.000 денари се од буџетот на Општина Чешиново Облешево. Изведувач на овој проект е Пелагонија Инженеринг од Штип.